Одлуката која што беше донесена од страна на Советот на општина Свети Николе за донесување на камиони од Швајцарија, со кој што ќе се подобри и начинот на собирањето на отпад, денеска првиот фаза се реализира. Донесуваме модерен камион со носивост од 10,7 тони, кој што е комплетно еколошки, емисија на гасови нула, значи, благодарност до швајцарските пријатели, значи, благодарност до сите што помогнаа во оваа донација и во ова што денеска се случува во Свети Николе. Верувам дека со втората фаза, со донесувањето на вториот камион, итекако ќе се подобри условите за собирање на смет низ градот, а и она наша заложба и реализација, значи, како и политичка опција и како локална самоуправа, дека ќе направиме подобри услови во делот и на селата и на градот, еве, полека почнува да се реализира. Значи, ова е само уште еден доказ дека ние цврсто стоиме на нашите заложби. Она што го почнавме со кантите, ќе го продолжиме понатаму, канта за секое домаќинство. Еве го и камионот е тука, ќе дојде и вториот камион и, реков, евидентно ќе биде подобрено начинот на собирање на сметот во самиот град. А ирлија нека е, со среќа нека е и уште многу години да го служат.